Општина Карпош континуирано вложува во основното образование. Денеска сме во основното училиште Димо Хаџидимов во Влае 2, кое, како и другите училишта во Карпош, е пример за установа која нуди квалитетен, инклузивен и безбеден процес и во тек на пандемија. Инклузивниот пристап го гледаме преку сензорните соби за полесна настава на учениците со попреченост, кои во изминативе години ги отворивме речиси во секое училиште во Карпош. Среќен сум што и во време на пандемија не застанавме унапредувајќи ги условите во училиштата. Па така, во сите образовни установи направивме и еко-училници за настава на отворено. Тие се одраз на соработката меѓу општината, учениците, наставниот кадар, родителите, каде што децата ги реупотребија материјалите и создадоа корисен простор за нивните потреби. Како локална самоуправа и во текот на летото превземавме повеќе активности за непречено спроведување на новата концепција за основно образование. Набавуваме нови IT уреди, таблети, кои се дел од училишните библиотеки, а на располагање за учениците од четврто оделение, како и смарт табли за поинтерактивна и поквалитетна настава. Во престојниот период ќе биде објавен и јавен повик за стипендии за талентирани ученици и ученици спортисти. Станува збор за проект кој е дел од буџетската програма на Карпош во делот на основно образование, но затоа што на сила изборниот законик и изборните ограничувања, истиот ќе биде објавен по завршување на изборниот процес.